Средношколците државна матура ќе полагаат во амфитеатрите на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Ова е со цел учениците да имаат поголем комфор, но и да се намали препишувањето за време на матура. Како што истакна директорката на Државниот испитен центар, големиот простор нуди големи можности. Самите тестатори полесно може да ги набљудуваат учениците, со што ќе има поголема објективност во реализација на државната матура и поголеми достигнувања кај учениците. Средните училишта од општина Штип се изјаснија дека им е потребна поддршка во делот на организирање на просторот, бидејќи согласно правилата за организирање на матурата, просторот треба да биде раздалеченост помеѓу учениците од метар и половина, за да можат да работат непречено и да имаме подобра прегледност во полагањето на испитите од екстерниот дел на државната матура. Токму затоа и денес сме тука, на барање на директорите, се обративме до ректорот на универзитетот да ни овозможи и да ни даде поддршка да го користиме универзитетот за реализирање на екстерните испити од државната матура на деновите за полагање на испити од државна матура. Во мај и јуни на располагање на средношколците ќе бидат сите амфитеатри со кои располага Штипскиот универзитет. Дополнително, како што истакна ректорот Дејан Мираковски, им се помага на средношколците за да постигнат подобри резултати. Односно барањата, односно критериумите кои што ги има Државниот испитен центар, не во детали, меѓутоа универзитетот има голем број на амфитеатри во кои што имаме од 80 па до 240 места и во кои што има соодветни услови за сместување на студентите, пишување, значи современи амфитеатри, такви имаме четири на кампус, два во објектот на ФОН, еден имаме во објектот на Правен, во објектите на поранешното текстилно училиште, во објектите на економскиот факултет. Едноставно имаме доволно простор за да се сместат сите ученици кои што се од училиштата од Штип, објектите ќе бидат оставени на целосно располагање на учениците и на испитните комисии, ние ќе ја обезбедиме само просторот и поддршката техничка за реализација на активностите. Подготовките за полагање државна матура во средните училишта се во тек, а ќе се полага кон крајот на месец мај и почетокот на месец јуни.